Во Тетово не е регистриран ниту еден нов случај на ковид-19 во последното деноноќие. Од оздравените 14 лица кои ги регистрира Институтот за јавно здравје, 11 се од Тетово. За жал, има и еден починат пациент од Тетово на возраст од 84 години. Граѓаните на Тетово поделени со мислењата. Некои сметаат дека мерките се почитуваат и полицискиот час треба да се укине, додека други мислат оти мерките за заштита не се почитуваат, а сѐ уште е рано укинувањето на одлуката за забрана за движење. Па сега зависи од комисијата, ако треба, како има, ама би требало нека трае уште, да има уште, не. Мислите дека не се почитуваат мерките доволно? Мерките воопшто не се почитуваат, нарочито Тетово воопшто не се почитува. Треба. Зошто? Веднаш. Зашто? Нема потреба. Мислите дека мерките се почитуваат доволно? Мерките? Прво владата не ги почитува, а камоли другите. Според моето мислење треба да се укине, а нормално луѓето треба да ги запазат мерките, да се заштитат со маски. Лично јас, кај да што идам на затворени простори, носам маски заштитени, на отворено не носам. А мислиш дека во Тетово доволно се почитуваат? Па мислам дека ако споредиме град со 200.000 околина народ, се почитува максимално. Треба да се укини. И така ноќум нема луѓе овде, сите се во странство, треба да се, многу малце млади излагаат ноќ. А мислите дека се почитуваат мерките за заштита? Се почитуваат негде, негде по села не, ама се почитуваат, добро е, па. Па, види, за Тетово, ако е за Тетово, не треба, зашто имаме уште полошо, покачен број на болни. А во ниво на државата треба да се укине. А во Тетово мислите дека мерките за заштита се почитуваат? Треба. Па се почитуваат негде околу 90%, ама има и што не ги почитуваат. Ја мислам, има уште коронава седи, рано е. За мене. Зашто ја имам син доктор, ми кажа, на клиника работа, беше се у заразно едно-две недели. Кажете ми, а мислите дека се почитуваат мерките доволно за заштита? Не се почитува. Еве, кога одите во маркет или на... Ја слабо одим, ама гледам и овдека некој не носи маска. А син ми ме кара и од дома да излезем. Министерството за здравство во изминатите 24 часа информира за 16 нови случаи на ковид-19. Вкупната бројка на дијагностицирани лица со ковид-19 во нашата земја од почетокот на епидемијата изнесува 2014. Бројката на оздравени пациенти 1453, на починати е 116, а во моментов бројот на активни случаи во земјата изнесува 445.